нема, хајде нема, душо моја шекерна, шекерна, ти калеша неверна. Шекерна, зашекерна, ти калеша неверна. Црни очи љубам јас, црни очи љубам јас. И да љубам и да гледам, фајде нема, душо моја шекерна, шекерна, ти калеша неверна. Шекерна, шекерна, ти калеша неверна. Медно усте љубам јас, медно усте љубам јас. И да љубам и да гледам, фајде нема, душо моја шекерна, шекерна, ти калеша неверна. Шекерна, шекерна, ти калеша неверна. Браво! Амајлија Бенд, добро утро и колку убаво не развеселивте и добре не дојдовте, се до крајот тука ќе сте. И па гледачиве, ако си имаат некоја музичка желба, нека се јават, нека побараат, затоа што знам дека репертоарот ви е навистина многу голем. Прво, добро утро и се надевам дека убаво патувавме од Пробиштип. Да, да, да. Сите сме од Пробиштип? Сите. И како е во Пробиштип? Па, сабајлето со снег се разбудивме. Да, има многу или онак? Помалку, да. Добро. Драго ми е што сте дел од Македонија денес, тоа морам да кажам. Имавме можност да ја слушнеме и Вино налејте. Тоа е веќе композиција на Јордан Митев и текст, негова музика, препознатливо. Да. Каде што е Јордан Митев, таму се и хитовите. Убава соработка? Да. За нешто ново? Да. Пред се, добро утро на гледачите и поздрав до вас. Многу ни е чест што сме дел од оваа емисија. Исто и нам, благодарам. Тука сме не за џабе, туку за да ја промовираме исто новата наша песна, која што музика, текст и аранжман е на Јордан Митев. Соработката почна од неодамна и се надевам дека ќе продолжиме со иста соработка за повеќе песни и хитови исто така. Кога прашав колку време функционираме, тоа е навистина долг период. Да, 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 доста долго функционираме. Како Амајлија Бенд? Амајлија Бенд постои како бенд од 2001 година, 2002 година, али активно едно 14-15 години сме веќе на На естрада. На естрада, музичка сцена, да. На естрадата, така, каде што има и забави, каде што има и разно разни свечености, тука е исто и Амајлија Бенд. Да. Затоа што кажав, вие навистина имате, знам тоа, голем репертоар на песни, започнавме со една преубава, за преубаво утро. Да. Функционираме сите одлично? Супер. Без кавги, без расправи. Нема, нема. Нема кај. Нема, нема. Во последно време оти се некако сме, нели, раскарани едни со други, меѓутоа тоа воопшто не значи дека музичките групи се пример како треба да се функционира во оваа наша земја, да. Да бидеме сите сплотени за да има преубави резултати, а резултатите се песна, добра музика, насмејани лица. Па мислам дека музиката највеќе ги сплотува луѓето, да. А ние имаме најубавата работа на светот, така да. Да. Нема простор за кавги. Со инструменти како сме? Ние, вокал? Да, јас сум вокалот. Твоето име? Ајде да се представиме. Јас сум Милан Стефановски, вокал во Амајле Бенд, ова е Кларинет? Славче Петрушев, кларинет, саксофон. Колку време сме со кларинетот? Па, од мали нозе? Од 25 години. Љубовта кон инструментот останува за секогаш, така ли е? Да. Прва. Така. И последна. Со хармониката? Игор Ефремовски. Па исто, од мали нозе, од мали нозе. Второ одделение. Од второ одделение со хармониката, одлично. Ќе ги представиме и останатите гости? Да. Јас сум Далибор Зафировски, инаку изведувач на народни инструменти и клавијатура во групата. ова утро во службена гитара. Колегата ќе ве представи за да поубаво се слушнеме. Да, значи, Далибор Зафировски и клавијатурист во нашата група. Така. Сега моментално со гитара. Одлично. Но исто така свира и народни инструменти, зурла, кавал, тапан. Ова е Даниел Зафировски, свири бас гитара, тапан, исто така. Они се браќа двајцата. Така. И Љупче Досевски, нашиот бумљар. Убаво, значи, вие ги имате и оние нашите македонски традиционални инструменти во Амајлија Бенд. Да, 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 значи, ние ги Звукот на кавалот, веќе тоа е нешто што е сосема, нели, добредојдено, да кажам, затоа што е печат на нешто наше македонско убаво традиционално. Да. А вие го имате. Ние како бенд сме повеќе застапени по приватните свечености, односно свадбите, да кажам. И доста луѓето ги сакаат тие изворни инструменти, односно ние, да, ние ги негуваме. Па и треба, ние ги негуваме како бенд. Тука е и Далибор, значи тој е дипломиран музичар за народни инструменти, и Даниел на тапан, со зурла, тапан, значи тоа е нешто она македонското во нас што го допира секој. Така. Да. Имаме настапи надвор од Македонија? Да, сега што туку пред една недела се вративме од Германија. Бевме во Дортмунд, таму бевме во тоа е општински комитет Свети Кирил и Методи, црквата, кај што се наоѓа во Дортмунд, и бевме пречекани прекрасно. Браво. Нашите иселеници ја сакаат македонската песна. Ја сакаат македонската песна, имаше преубава забава, имаше доста посетеност. Така, и сега знам што зборуваат гледачите. Ајде, доста зборуваш, остави ги. Да, остави ги момците да си свират и да си пеат, па затоа, ајде, што е следно на репертоар, оставам на вас. Едноставно, ја знам дека само ќе уживаме. Сега одиме една убава песна. Со оваа песна ќе го поздравиме нашиот драг колега Јордан Митев. И јас ќе го поздравам, не само вие. Оваа песна е негова, една од поубавите, понови песни. Одиме, може? Ајде. Ако грб ти сврти живото, ако ништо не оди, застани и насмеј се, избриши ги солзите, кога иде крај на се, немаш сили повеќе, и тогаш не заборави и да добри денови. Наздрави за љубов, наздрави за среќа, наздрави за секој ден. Животот е еден и тој не вреден, ако не го живееш. Наздрави за љубов, наздрави за среќа, наздрави за секој ден. Животот е еден и тој не вреден, ако не го живееш. Ако некој те разочара, пријател ил роднина, или те напуштила љубовта најголема, тогаш само помисли и нагоре погледни, има Господ гледа се и мисли добро на тебе. Наздрави за љубов, наздрави за среќа, наздрави за секој ден. Животот е еден и тој не вреден, ако не го живееш. Наздрави за љубов, наздрави за среќа, наздрави за секој ден. Животот е еден и тој не вреден, ако не го живееш. Животот е еден и тој не вреден, ако не го живееш. За мене, знаете ли што важат професионални музичари? Каде што веќе и од, вака, да кажам, вие сте рано сега станати, затоа што допатувавте од Пробиштип. Да. А толку расположени и распеани и насмеани, но тој крај таму имате така, влечете некоја друга позитивна енергија и многу ми е драго што ја пренесувате и ова утро. И тука, се разбира, нам, на колегите мои, на гледачите, знам дека уживате во ова што во моментот го гледате, но исто така и го слушате. Наздрави за љубов од Јордан Митев, тоа е химна веќе и во утринската. Да. Затоа што таму е пораката, каде што треба да допре до сите нас. Точно. Мислам, текстот баш кажува какви треба да бидеме ние луѓето. Значи, Така е. треба да се сакаме, треба да се почитуваме, треба да го живееме животот. Ете, со песна и со музика. Да, да, да. Затоа и во утринската програма јас велам без музика ништо не можеме. Јордан Митев, убаво е што вие соработувате со него, затоа што е тој еден веќе навистина докажан наш македонски истраден уметник и вие, ете, компонираше Вино налејте, како ќе, неколку пати ветувам, ја пуштам на 14 февруари, ќе ја пуштаме, меѓутоа 14 февруари е за Вино налејте баш. Да, баш. И мислам дека петок ќе биде, така да ќе лееме вино со оваа песна. А кој вели дека немаме вино? Имаме вино, само е подскриено сега моментално, да. Во продолжение што нема тука, значи многу малку зборување, повеќе музика, подготвени сме, да не може. Секогаш сме ние спремни. Да, да, да. Лено, може да, ајде. Ајде, повелете, момци, прекрасни сте. Твоите очи, Лено мори, воденски черешни се. Дај ми ги на мене, јаска да ги изедам. Мерак, Лено мори, мерак да ми помини. Севда, севда моја, севда да ми излези. Твоето усте, Лено мори, костурско кутивче. Дај ми го на мене, јаска да го отворам. Мерак, Лено мори, мерак да ми помини. Севда, севда моја, севда да ми излези. Твоето лице, Лено мори, леринско симиче. Дај ми го на мене, јаска да го изедам. Мерак, Лено мори, мерак да ми помини. Севда, севда моја, севда да ми излези. Твојта снага, Лено мори, тенка ем висока е. Дај ми ја на мене, јаска да ја искршам. Мерак, Лено мори, мерак да ми помини. Севда, севда моја, севда да ми излези. Секоја чест, момци, секоја чест. Јас погледувам кон часовникот затоа што не сакам да помине времето, но вие повторно ќе ни дојдете за некој убав ден кога ќе празнуваме нешто, ќе ни допатувате од Пробишти. Слободно, да, да. Да, добре дојдени сте секогаш за вака убаво расположение, да. Прекрасно звучите, прекрасен вокал, и тоа исто мора да се истакне и да кажеме. Шестмина сме, така да секогаш подготвени за забава. Онаму каде што ќе ве повикаат. Амаилија Бенд, сите оние кои сакаат да ве контактираат, како можат? Па да, ние имаме Facebook страна, Амаилија Бенд Пробиштип, ни е насловена, исто имаме на YouTube снимки, значи слободно можат да видат луѓето. Мислам, доста не знаат, ама Секако, сепак, зошто да не, сега ние тука потсетиме. Имаме контакт на Facebook, не контактираат и пишуваат таму, се договараме за настапи, за свадби, за Што е она што досега Амаилија Бенд го има сработено како бенд? Па вака, Знам дека вие немате толку многу време за ваши нови песни. Да, немаме, ние имаме, ова ни е 11-та песна, авторска. И имавме некоја пауза од две години, да не речем, Добро, затоа што сте презафатени со свирки, претпоставувам. И премногу ангажмани, премногу бевме зафатени и сега, еве, се случи, нели, соработката со Јордан Митев за оваа последната наша песна. И сега се надевам дека ќе продолжиме понатаму да работиме на авторска музика. Па ќе видиме, зошто да не, и албум. Живи, здрави, да, како се здрави и живи, све. Престојат празници, како се празнува, еве, Свети Трифун во Пробиштип? Има некои посебни ритуали или не? Па, ритуал како ритуал за Свети Трифун, мислам дека сите одат на лоза, на лозје, да се кројат, се закројува, нели, лозјето и се пие вино, едно другото. Така е, да. Е, сега. Па да, добро, без разлика, меѓутоа се поминуваат деновите, па се приближува празникот. За празници сигурно дека сте исто така ангажирани со песна, со музика, секаде каде што ќе ве повикаат за разно-разни свечености. Точно. А ние, како велат македонците, за се знаеме да се славиме, да ве повикаат можеби за нешто што знам, ете. Моментално, некој така сака да се весели. Расположиле и нормално. Па така треба во животот. Така треба, јас ги поздравувам таквите. Да. А сега, повторно со, мислам дека ќе имаме време, режија ќе ми кажат, уште за две песни, најверојатно. Без многу, без многу да, а ми велат без многу зборување, ќе има време. Ајде. Да уживате, железо. Ајде. Повелете. Ај што мерак имам, бабо, ај што мерак имам. Ај што мерак имам, бабо, железар да бидам. Ај што мерак имам, бабо, железар да бидам. Железар да бидам, бабо, железар да бидам. Железар да бидам, бабо, раклишкото џаде. Железар да бидам, бабо, раклишкото џаде. Па да си ги гледам, бабо, па да си ги гледам. Па да си ги гледам, бабо, раклишките моми. Па да си ги гледам, бабо, раклишките моми. Раклишките моми, бабо, раклишките моми. Раклишките моми, бабо, сите убавици. Раклишките моми, бабо, сите убавици. левата страна, од левата страна, бабо, село Оравица. Од левата страна, бабо, село Оравица. А од десна страна, бабо, а од десна страна, а од десна страна, бабо, нашто мало градче. А од десна страна, бабо, нашто мало градче. Многу сакам кога е распеана Македонија денес, наутро, на ваков преубав начин. Да не се повторувам, но навистина внесовте толку убава и позитивна енергија и веќе знам како е тоа да се биде онаму каде што сте вие, на свадби и разноразни свечености. Веселбата е на највисоко можно ниво, а се гледа дека тоа го правите навистина од се срце и со голема љубов и задоволство, затоа што, како што кажав, од вака рано наутро да сте распеани, па што е кога ќе сте во подоцните вечерни часови подготвени? Да, да, да. Со сета можна енергија која ја имате, а ја имаме, така? Обично по некоја си навика, навечер проработуваме, ама сега и амбиентот ни е убав тука, се чувствуваме супер, да. Како што кажа од режија, вака јас ветувам дека секогаш е тоа така, ги имаме вашите видео изданија и ќе низ Македонија денес толку имаме музика, така да јас сум тука да ги имаме, за да слушаме, меѓутоа тоа ќе биде следен ден, следното утро во текот на утрешната емисија и така натаму, низ другите наши изданија. Затоа сега ќе ви искористам, со оглед на тоа дека сме пред самиот крај, кога веќе сме дошле од пробиштип со инструменти, тука во живо. А за видео изданијата има време друг пат. Фамилијарни сме сите? Сите сме фамилијарни, да. Поздрав, поздрав до сите, да. Поздрав до семејствата ваши, да. Послушни сте? Мораме да бидеме послушни. Така е, да. Поздрав до сите и ви благодарам што бевте дел од Македонија денес. Режија, јас мислам дека некаде, како што можам да забележам, да, таман завршуваме со музичка номера. Што ќе биде, како ќе биде, тоа ќе оставам на вас и уште еднаш ќе ви се заблагодарам за тоа што допатувавте сепак од пробиштип. Уште еднаш да ви се заблагодариме и ние на поканата. Ни беше многу драго, се чувствувавме супер. Се надевам дека ќе дојдеме пак, ќе се дружиме почесто. И да ѝ порачаме на гледачите да бидат живи и здрави, да ни останат во добро здравје, да уживаат во животот, да го живеат и во музиката нормално. Ете. И сега за крај? За крај не знам, ќе оставам на вас. Сакате ли нешто можеби забавно, сакате? Па не сме во тој контекст со инструментите, да, али може. Ајде. Дали чекаш, стара мајчице, писмо да ти напишам, да ти испратам? Дали чекаш, стара мајчице, гласот сино далечен, незаборавен? Памти ме подобро, ти, мајко стара, душо страдална. Камен да сум студен, тебе ќе те спомнам, прошка да ти побарам. Порти да ми отвориш, мајко, оган да ми запалиш, стара, кога ќе се вратам, сонце да ми грене душа, тебе да те прегрнам. Порти да ми отвориш, мајко, оган да ми запалиш, стара, кога ќе се вратам, сонце да ми грене душа, тебе да те прегрнам. Некогаш, стара мајчице, до тебе да долетам, макар ден ил два. Дали чекаш, стара мајчице, до тебе да останам, леле, до века? Памти ме подобро, ти, мајко стара, душо страдална. Камен да сум студен, тебе ке те спомнам, прошка да ти побарам. Порти да ми отвориш, мајко, оган да ми запалиш, стара, кога ке се вратам, сонце да ми грејне душа, тебе да те прегрнам. Порти да ми отвориш, мајко, оган да ми запалиш, стара, кога ке се вратам, сонце да ми грејне душа, тебе да те прегрнам. И тука завршуваме. Многу ви благодарам уште еднаш. Секое добро посакуваме на Амаилија Бенд и преубаво име на бендот. Еве, моја гледачка на Facebook пишува: „Јутрово не само што не расположивте, туку и не разигравте. Останете така, ширете љубов и среќа кај луѓето.“ Па затоа е музиката, и да пееме и да играме. Драго ми е што е тоа така, се надевам не само кај Суза такво чувство пробудивме, и кај сите вас, почитувани. Останете и понатаму со Телевизија 24, довидување до утре и секое добро. Денесот да, мајко, благослов да барам, невеста да земам, домакин да станам, во нови руби пред олтар да стојам, душа да и ветам, зборот да го пазам. Пеам песна весела, еј македонска, среќна да ми биде фамилијата. Благослови, Господи, деца да се родат, баба, дедо, внучиња за рака да водат. Црковни ѕвона сега нека одекнат, роднини и блиски оро нека поведат. Денот долго трае, секој да се радува. Овој час на младоста запамтено станува.